Čaučky, kako ste? Ja som Stefani, dobro vam nazad vo 12 Days of Chelico. Deneska, day 2. I vo dnešnoto video, kao što možete vidjeti po naslovu, Q&A. Nemam napraveno Q&A cijela godina, pa da vidimo što si ima smjena to. Daj mi Instagram story, mi postavljate prašanja, opravo kulu 20-ina. I dok sakate da učestvujete u nekoj od narednite videa, sledajte me na Instagram, ja Chelico Official. I tamo sam mnogo aktiven, da li za videa, da li opšto za moj život, pa follow me. Ajde da počneme s jedno prašanje koje cijelo vreme mi je postavljeno, zašto Chelico? Chelico nema neko posebno značenje, mnogo jako izgledaše, koga ti napišeš na latinica CHELLIKO i koji ti ga spojiš LLI, se dobivaše Š. I sušnost Chelico je Sneško. To i to nema neko specijalno značenje, no interesno beše što na latinica možemo da napišem neko zbori krilica. Potoa omilen TikTok. Toker. Pa kako što možete da vidite i samite, ne bev aktiven ni na TikTok ni na YouTube, na nikoja socijalna mreža po dolgo vreme. Imam zaboraveno koji se veke aktivni, koji snimat, koji ne snimat, koji se otkaže, koji se novi. Tako da nemam odgovor na ova prašenja, ne sam nešto mnogo aktiven na TikTok, ni snimam, ni gledam videa. Naravno, ako scrollam na For You page da vidim što ima, no omiljen TikToker nema momentalno. Naredno prašanje je posljedna serija što si ja gledao. Za celosna serija, Friends, za posljedna sezona od serija Harrow i posljedna epizoda od nekoj serija Flash. Naredno prašanje je da li gledaš crtani, bo posljedno vreme televizija ne gledam, tako da standardni crtani ne gledam, no animacija, nešto tako da gledam ako i to slučajno ne gledam. Redno prašanje je omiljen film. Na ova prašanja ne znam da li imam točen odgovor. Vidjeti, posljedan film što mnogo mi se dopadna beše Free Guy, no isto tako mi se dopadja i Luka filmot od Pixar. Imam mnogo filmovi što mi se dopadja, ti možem da ih gledam po poveke pati. Malo se da smenime tema, da li si vakciniran? Da, vakciniran sam, već je tora doza primim po septembri. Така да 3 месеци веќе сум вакциниран. Наредно прашање со која вакцина сум вакциниран кум со Синовак, бидејќи кога се вакцинирав немаше Pfizer, но се едно ми е која вакцина е да беше. Наредно прашање дали би примил трета доза. Моментално немам во план, но ако ми треба за патување, ако стане задолжителна, тогаш да, зашто да не. И последното прашање од овие корона прашање, имаш ли фатено COVID? Официјално немам фатено, но во месецот минимум 3 пати ги имам сите симптоми на корона. Исто така многу чудно беше, бидејќи сите кои се вакцинираат, потоа 2-3 дена не може да функционираат, има температура, болка во раката, болка негде, но јас ништо немав, само се вакцинирав, се должив со денот и никому ништо, немам никакви симптоми. Можно и јас симптоматичен да сум била пумпати от корона, не знам. Наредното прашање е омилен празник. Не знам, што мислите вие? Ова е многу тешко прашање да се дури да се чудиш кој ќе биде одговор. Секако, нова година, Божи, тоа најубавиот празник е. Потоа што кола имаш сина. Не се шалам, возам Golf 3. Наредното прашање како две прашања омилен пејач. Пејачка, секогаш на ова прашање одговарам со омилена пејачка Ариана Гранде, омилен пејач, сега во последно време ги мешам Малума и Енрике, така да двајцата. Потоа омилен жанр на музика. Јас всушност слушам се, но дури слушам и повеќе од тоа што некој би слушал. Но еве како одговор за ово видео би кажал поп музика, имам basic музика. Наредното прашање колку јазици зборуваш? Македонски, српски, англиски и германски. И мешам вътре збора шпански. Наредното прашање е чудно прашање на кое немам точен одговор. Најголем страф. Многу луѓе би кажале смрт, не знам, океан, вода, темнина, но јас не знам што да одговорам на ова прашање, бидејќи не ме страв баш од тие работи, би рекол од непознатото. Например, кај да знам што има во некоја црна дупка што не можеш ни да го видиш крајот. Потоа, колку татуважи имаш? Моментално имам само 3. Оваа ми е најнова. Потоа, астронаутов го знаете и мојата прва татуважа. Значи, моментално имам 3 татуважи. Можете поубаво да ги видите на мојот Instagram профил @chelicofficial, да следете ме и ќе ги видите. Наредното прашање е исто за тетоважи, дали ќе ставаш уште тетоважи? Имам во план уште 3 тетоважи, но мислам дека е прерано, бидејќи оваа сега стаи во октомври. Мислам дека ќе биде пребрзо да ставам сега уште некоја. Исто така, само левава рака сакам да истетовирам, деснава не ќе да чепнам или некој друг дел од телото, но ќе видиме во иднина.
сега за сега во планија само левата рака. Наредното прашање е прва работа. Ако точно паметам, во 2017 првпат работев во еден магазин на Нивеа и таму лепевме декларации на шампони, гелок за туширање, пена за бричење, не знам, на многу ствари. И беше интересно, но не беше како фултайм джоб, току потреба те викаат, одиш таму, лепиш и одиш 2-3 дена, после седиш дома 2-3 недели, па може пак ти те викнат уште 2 дена, така да тоа ако се рачуна, тоа ми е првото работно искуство. Потоа уште едно прашање за работа, дали имаш работа? Да, работен сум како диспетчер, работам од август, значи 5 месеци до сега. Интересна работа, доколку не сте работеле, тоа е многу супер за прво работно искуство. Имате некои прашања во врска со работата, пишете ми на Инстаграм. Наредното прашање е колку мачки имаш. Моментално имам две, Тошо, го знаете, и неговиот син Цаки. Тошо го чуваме од мај 2015 година, значи во наредната 2022 ќе пуни 7 години, и син му Цаки го чуваме од август 2020 година, така да во наредната 2022 тој ќе пуни 2 години. Ова прашање ме потсети како мачки или кучиња, дали би чувал куче? Да, сакам да чувам куче порано. Премногу бев обседнат со кучиња, но највеќе што ме нервира кај чувањето кучиња е тоа што вијат лаат без никаква причина. Мачките се мирни, ги ставаш во денќурс, пијат 20 сати на ден и уживаат. Предпоследното прашање, red flags. Најголем red flag, неискреност. Ако имаш нешто да кажеш, кажи у фаца, некем таму да слушам од 15 души што е кажано, не, бабо, тоа. Фаца кажи, чао пријат. Тоа е red flag за мене, но јас, работа што ги правам што се red flag за другите, би било тоа што кажувам работи во погрешен момент, кога не треба. И последното прашање е, are you single? I can probably say, single as a Pringle. Не очекайте, топ сум сивака. Така да, овдека би го завршил ова Q&A видео. Се надам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, не заборавате да ставите лайк, да го споделите ово видео со вашите пријатели, коментирате тоа што друго сакате да видите во овој сериал. Што така се следите ме на Инстаграм, бидејќи има многу вакви интерактивни видеа. Ако сакате да учествувате во некој од нив, заследете ме, ке ставам стори, можете и вие да учествувате. Се гледам утре. Чао!